ново половица до 2005, така че да се наложи право за комуналец и наложи да водене. Чика директорът да каже и податъци, където и изборуваше на предходните седмици, како от 2005 за дължи има ли толкова български, има ли толкова кредити, има ли толкова задължителни доклад и така нататък. Мене ми интересира на начиналата, която прошлия път не я пращах, не я погледал ви бройки, що това ще кажете. Ме интересира, например, дали от 2001 година или на стадия на 2001 година се направи трансфер точно на властта. Директорът на ВМРО ДПМН го сменя директор на СДСМ. Дали в този момент комуналец имаше договор со титулски адвокати, кои во негово име ги тужија сите оние кои имаат за останати договори. Како беше регулирано плаќањето на адвокатите? Което не е сега от сегашната дали е вистина дека во тој дел и тогаш како обврска наплатили од комуналец 300.000 марки, сума од 300.000 марки, која сума беше главниот проблем за во тој период нормалното функционирање на комуналец. Ако ги немате бројките, јас би сакал да го добием договорот и друг пат кој ќе дојдете на седмица, значи сега нема ни потреба, меѓутоа ме интересира како бројка, дали таа бројка е вистина и реална. Прашањето го поставам што секогаш директорот зборуваше, например, дека во 2005 се бори имале толку обврски, имале толку задолжувања, толку пари се вручиле. Значи се на програмата и на планот сега. Значи тоа ми беше моето прашање. Ова е прашање што не иде од програмата, како се питаш.